Мислам дека грешката е во тоа што на повеќе до сега што отидоа со вајд карти, треба да се фокусираме да има што повеќе норми, макар и да бидеме блиску до освојување на норма, бидејќи, знае дека не сум аналитичар, па да зборам од друг аспект, туку сум го поминал тој процес и знам како е тоа. Ако не стотини вие таму со олимписка норма, не е возможно да земете медал. Бидејќи тоа во историјата на олимпизмот се покажало никогаш до сега се нема случај некој што отиде со валт карта да земе медал, така да вие кога свети олимписка норма, вие автоматски сте медалист од европско, светско првенство, медитерански игри и кога стигнете таму веќе вие може да се умешате за медал. Ако отидете со валт карта како што беа се повеќето реално да бидеме реални, не треба се да се очекува никаков медал.